Скопје ќе добие аквапарк следната летна сезона. Спортскиот центар Борис Трајковски склучил договор со две македонски и една турска компанија за изградбата која треба да финишира на пролет. Од спортскиот центар велат дека аквапаркот ќе биде меѓу најголемите на Балканот. Конечно избрани компаниите кои ќе го изградат рекреативниот аквапарк во Скопје. По три неуспешни тендери, спортскиот центар Борис Трајковски склучи договор со две македонски и една турска компанија. Изградбата треба да почне кон средината на ноември и да заврши до крајот на февруари идната година. Наместо првично најавените 7000 квадратни метри, паркот ќе се простира на површина од 12.000 квадрати, поради што наместо три, проектот ќе чини 4,3 милиони евра од централниот буџет. Водената атракција ќе се вбројува помеѓу најголемите на Балканот, што ќе придонесе за Македонија да стане уште попривлечна туристичка дестинација, вели директорот на спортскиот центар. Ќе биде еден од поактуелните во регионот, бидејќи на Балканскиот полуостров нема поголем аквапарк од 12.000 метри квадратни и направен после 2000 година, така што очекувам дека ќе успееме да ги привлечеме и граѓаните од соседните земји, така што се очекува интересна летна сезона. Во рамки на аквапаркот ќе има низа рекреативни содржини, како базен со бранови, мрзлива река со водопад, 10 тобогани, детски базен, како и гостителски објекти. Идејното решение е изработено од македонска компанија, а посетителите ќе можат да го посетат во наредната летна сезона 2013.